Во понеделник, во функција на третата седница на Советот на општина Кочани, ќе работат комисиите за комунални работи, планирање и уредување на простор и заштита на животната средина и природата и Комисијата за финансии, буџет и локален економски развој. Комисијата за комунални работи, планирање и уредување на простор и заштита на животната средина ќе работи по шест точки од дневниот ред, меѓу кои предлог програма за утврдување на градежно земјиште на подрачјето на општина Кочани за 2018 година, предлог програма за работа во областа на располагање со градежно земјиште во сопственост на Република Македонија на подрачјето на општина Кочани, предлог програма за изградба и одржување на општинските патишта и улици, предлог програма за изградба на фекална атмосферска канализација, изградба на системи за водоснабдување и предлог план и програма за развој на општина Кочани за периодот од 2018 до 2020 година. Комисијата за финансии, буџет и локален економски развој пак ќе работи по девет точки од дневниот ред, меѓу кои извештајот за извршување на буџетот на општина Кочани за третиот квартал од 2017 година, изменување и дополнување на буџетот за 2017, предлог одлука за утврдување критериуми за ребаланс на блок дотациите на општинските основни и средни училишта, како и по повеќе предлог програми за развој на општината во делот на инфраструктурата и водоснабдувањето. Третата седница на Советот на општина Кочани е закажана за 15 ноември со почеток во 10 часот.